Поранешните македонски репрезентативци, фудбалски ѕвезди кои настапувале за нашите и клубови од странство, се дел од хуманитарната акција за помош на Даниел Митков од Кочани. Сите тие, заедно со некогашните фудбалери првотимци на фудбалскиот клуб Осогово, се вклучуваат во собирањето парична помош за потребната операција на работниот столб на младиот кочанец. На стадионот Никола Мантов во Кочани ќе одиграат ревијален хуманитарен надпревар, а средствата што ќе се соберат ќе му ги донираат на Митков за операцијата што треба да се направи во болницата во Медикал Центар во Пекинг, Народна Република Кина. Во акцијата своја подршка дава и Фудбалската Федерација на Македонија, а доаѓањето на поранешните репрезентативци веќе е потврдено. Скоро 90% од звучни имења кои се во македонскиот фудбал, кои што нешто значат дури и во бившиот југословенски фудбал, се најавени дека ќе дојдат. Од тие повеќето и ќе настапат на терен, може евентуално еден од двојца да бидат само како физички присутни, али се најавени дека ќе дојдат. Можем и да кажам кои се тоа. Тоа се, на пример, Саша Чирич, добро познат во македонската фудбалска јавност, Артим Шакири, Гоце Седловски, Тони Мицески, Ванчо Мицески, тоа се звучни имења, мислам, нема да сгреши кој да е на стадион. Хуманитарниот ревијален надпревар не е прв што ќе го одиграат некогашните репрезентативци, но во Кочани по подолго време на едно место ќе се соберат толку звучни имења од македонскиот фудбал. Средбата ќе се одигра на стадионот Никола Мантов, а собраните средства ќе му бидат донирани на Даниел Митков. Средбата е закажана 27.7. Тоа е, значи, недела, 18.30 часот. Така терминот е направен, за да имаш повиша масовност. И пред се, многу е битно да се изрази тој хуманитарен карактер, затоа што знаеме колку е битна помошта на детето. Што повише луѓе со символична цена од 50 денари, ќе бидат донирани на жиро сметка и след тоа ќе биде уплатено кај него. И на целата оваа ситуација ќе се надоврзи 90 години од постоја на ФК Осогово. Апелот за помош на Даниел Митков продолжува и понатаму, со оглед дека треба да се соберат 25.000 евра за операцијата во Пекинг. Неодамна, негови пријатели и спортисти од Кочани организираат турнир во Малфутбол, на кој учествуваа над 20 екипи од општината и регионот.